Ви благодарам на присуството на вас, главен ревизоре на Република Македонија, бидејќи ние имаме со вас одлична соработка и она што можеме да го видиме од овој ваш извештај, всушност ги потврдува оние наводи кои што ние од оваа собраниска говорница доста често знаеме да ги кажеме, а тоа е дека државните институции, владените институции на Република Македонија тешко функционираат под раководство на оваа влада. Имено овој извештај односно мојот коментар во врска со овој извештај во главно би го поделила во два дела, и тоа е она првото на кое што би искоментирала е делот каде што кажувате дека сте направиле и ревизорски извештај за работата на владата на Република Македонија, и тоа во 2022 година согласно вашата стратегија. И она кој што е мојот заклучок е каква влада, таква држава, односно такви институции, и доколку Државниот завод за ревизија има забелешки за работењето на владата и на службите или генералниот секретаријат, кој што се основа како стручна служба во владата, која што обезбедува координација и стручна подршка за потребите на владата, на претседателот на владата, неговите заменици, како и членовите на влада во остварување на нивните надлежности. Ако имате забелешки тука, како не би имале забелешки во другите институции? Имено овој годишен ревизорски извештај, жалам што го разгледуваме уште малку пред нова година, во завршеток на 2023 година, кога би можеле да го разгледаме во самиот момент кога бил изготвен, за да може да се извлечат одредени заклучоци, доколку некој од владата би сакал да прочита. Овој ваш извештај би бил всушност приречник за едно добро владење. Доколку сите ваши препораки кои што сте ги дале во овој извештај биле применети, и доколку секоја година вашите забелешки се намалуваат, ние ќе бидеме всушност многу подобро место за живење, односно Република Македонија ќе биде подобро место за живење на нашите граѓани, кој што всушност би требало да биде една цел на секоја една влада. Имате завршено 188 ревизии, 223 завршени ревизорски извештаи и имате дадено 775 препораки. Она кој што мене ми е симптоматично е дека во 2022 година сте имале 604 дадени препораки, од кои што имало одговор на 81% од препораките, односно постапување од препораките, но како минуваат годините, така се зголемуваат дадените ваши препораки во однос на извршените ревизии и така владата се помалку реагира, што е загрижувачко. Што значи, ако во 2020 година имало 604 дадени препораки, во 2021 година имало 654 дадени препораки, за 2022 година да имате 775 дадени препораки и секогаш, односно дури од 79, 80, 81%, значи се движи одговорот на институциите кон вашите препораки, односно нивната реакција, наместо да се зголемува, таа се намалува. Тоа е показател дека владата не влече никаква поука и во исто време слабо реагира на сите укажувања за неизиното неквалитетно работење, односно за неквалитетното работење на институциите во кои што вие сте вршеле ревизија. Она кој што е мој главен фокус, тоа е правосудството и владењето на правото. Јас би
прочитала еден дел од оваа ревизија, инаку имате направено една цела ревизија од 69 страници, каде што точно, детално утврдувате колку била имплементирана таа стратегија за стратегија или акцијски план, или како беше стратегија за реформи во правосудниот сектор од 2017 до 2022 година, но моето крајно прашање, кој што всушност јас не можев да го извлачам како заклучок од овој ревизорски извештај, е всушност дали е потребно воопшто една стратегија за реформи во правосудниот систем, во правосудниот сектор, да постои во Република Македонија на начинот на кој што денес ја имаме оваа стратегија. Заради тоа што, внимавајте, Советот, кој што беше така помпезно најавуван, кој што беше воден од некогашниот премиер Зоран Заев, а чии што членови беа исто така Катица Јанева, беше Љубомир Јовески, исто така беше министерот тогашен за правда, неколку се сменија досега. Вашите забелешки се всушност дека не функционира онака како што треба да функционира, дека многу често се менува неговиот состав, дека, значи, за да не интерпретирам, би прочитала, значи, во однос на следењето и известувањето за спроведување на активностите за исполнување на целите на стратегијата, ревизорите констатираа пропусти во функционирањето на надлежното тело, и тоа Совет за следење на имплементација на стратегијата, како и неговото работење без утврдена методологија за следење и евалуација на резултатите од спроведените мерки и активности со цел оценување, мерење на степенот на остварување на остварените и постигнатите цели. Исто така, бидејќи го разгледував и целосниот извештај, не само овој извештај, би можела да речем дека немало форма, немало за тоа колку често ќе се среќа во ова тело, немало никаква методологија на кој начин ќе се разгледуваат овие степени на реализација. Во исто време имаме несовпаѓање помеѓу финансиските средства кои што биле предвидувани од владата, односно во буџетот на Република Македонија и она кое што било предвидено таму. И така да, овој ваш ревизорски извештај го става под знак прашање всушност основната потреба за постоење на едно вакво тело, кога гледаме дека во Република Македонија воопшто немаме напредок во реформите во правосудниот сектор, а пари во милионски износи се даваат. Во таа ревизија, детална ревизија, која што ја погледнав, таму точно се пишуваат парите кои што странските амбасадори ги повикуваат, односно ги давале странските амбасади, нашите партнери ги давале во правосудството во Република Македонија, како што се и Соединетите Американски држави, амбасадата на Холандија и така натаму, да не ги бројам другите. Милионски износи на финансиски средства биле вложени за имплементација на оваа стратегија, меѓутоа резултати до ден денес немаме. Можеби би требало да на крајот, освен заклучоците кои што ги имате утврдено во оваа ревизија, би можеле да го кажете и вашето видување за тоа, или евентуално ваша помош за тоа како би требало да биде спроведена таа методологија за утврдување на напредокот за реформите во правосудството и како би требало да изгледа еден ваков совет кој што, очигледно ние или оваа влада на Република Македонија составена од СДСМ и ДУИ очигледно не знаеше како да профункционира или кои се луѓето кои што треба да бидат дел од оваа стратегија. Многу забелешки, многу малку време, ќе повторам, жалам што многу малечок е напредокот, особено во овој сектор, и затоа не е за чудење, од 2022 година се вашите забелешки, не е за чудење дека моменталната доверба во правосудството е сведена на минимум. Ви благодарам. Има збор Даниела Христова.